Од денес почна трката за студентски кревет. За еден во Штип конкурираат по најмалку четворица студенти. Имено, општината има одвај 537 слободни легла, а над 2500 студенти кои бараат сместување. Ова уште еднаш го потенцира најголемиот проблем на Штип кога во прашање е студентскиот живот, недостигот на доволно сместувачки капацитети. На оваа локација Универзитетот планира изградба на современ студентски дом со над 800 легла, но веќе шеста година по ред работите се заглавени во Министерството за образование. Состојбата на терен јасно укажува дека со изградба на домот нема да се почне ниту годинава. Шанса за покрив над глава се приватните капацитети, но и таму место има сѐ помалку. Ова значи дека за голем број студенти и годинава опција ќе биде секојдневното патување. Во Штип не можам да најдам стан и поради тоа секој ден патувам на факултет. Веќе две години по ред патувам, со оглед на тоа дека условите овде не ми се многу допаѓаат, бидејќи премногу се скапи и ние не можеме да си ги удоволиме. Инаку, доколку студентите од страна останат во Штип, тоа би значел дополнителен прилив на пари за општината. Пред се, бројноста на студентите што студираат на Универзитетот Гоце Делчев во Штип овозможува да се зголеми куповната моќ на ниво на градот, на општина Штип, бидејќи овие студенти се сместени овде, патуваат, купуваат и се хранат. Сето тоа влијае да голем дел од паричните средства со кои располагаат ги трошат токму во нашата општина, што позитивно се одразува пред се на трговијата. Оттука изградбата на студентски дом и обезбедување на поголем број сместувачки капацитети не е нешто што им треба само на студентите, туку нешто што и треба и на општината.